првата година беше малце по фристајл. Добро. И работевме повеќе со македонска, балканска музика. Минатата година со Евровизија, Евровизија е секогаш актуелна и оваа година имаме нешто сосем поразлично. Малтене како театарска представа, мюзикл, една нова комбинација која што се обидуваме да ја направиме сите заедно, па ќе видиме како ќе помине и тоа кај публиката. Ние немаме Бродвеј, немаме театар кој што се занимава со мюзикли во нашата земја. Токму глумците пеат е тоа место каде што можеме многу да се забавуваме и затоа што сметам дека еден актер е еден вкупен продукт на повеќе уметности, токму глумците пеат е местото каде што на секој сен можеш да му видиш кога е на сцена. Ако Маја и Ира Бабич еден ден решат да направат франшиза и да ја делат со нас низ другите градови, еве, јас се пријавувам да бидам таа што ќе работи франшизата на глумците пеат во Битола и ќе бидат Маја Бабич од Скопје и Маја Андоновска Илиевски од Битола, директорките на глумците пеат. Се зезам, нормално, меѓутоа сметам дека каде и да ги фрлиш глумците пеат, ќе бидат добро прифатени и треба да се случуваат.